Нов начин на финансирање на високообразовните установи, предност при вработување на државните универзитети, воведување на стручни студии од прв, втори, трет циклус со проодност кон академски студии, заживување на улогата на Агенцијата за квалитет во високото образование, заекнување на критериуми, се само дел од оние нешта кои што ги предвидува законот, кој што толку многу предизвика бура на реакции во јавноста, токму затоа и во нашето студио, во утринската програма е првиот човек или првата дама на Министерството за образование и наука, професор доктор Весна Јаневска. Добро утро, министерки, благодарам што е вака празничен ден одвоивте да бидете со гледачите на телевизија СИК. Ви благодарам и јас вам, ми представува задоволство. Се надам дека ќе бидеме од корис на гледачите. Пред да почнеме со деталите околу самиот закон, морам прво да ви пак и човечки честитам. Буквално, ја не памтам, вие сте можеби нели сега министер, но сте долго време во политиката. Ниеден закон не предизвикал волкаво внимание, волку реакции, месеци. Ние уставно име сменивме на цела држава, немаше ваква дебата, вие сте гледам подготвени да одговарате и на критики и на сите колеги новинари, медиуми, постојано сте присутни. Што толку покрена лавина на реакција овој закон, како никој досега? Ви благодарам за ова прашање, но ви благодарам и за она што го спомнавте. Уставно име сменивме, да имаше ваква дебата, прашање дали ќе го сменевме или можеби ќе најдевме подобро решение. Ова е начинот на кој треба да се носат законите, де факто, особено ако се многу важни, секако некогаш има брзање, ургенција, треба нешто да се направи итно, но вака крупен, голем закон кој треба да предизвика значајни промени во високото образование и треба да го видат и слушнат сите и сите да го искоментират со цел да се подобри текстот на законот и со цел неговата имплементација да биде прифатена од сите, првенството оние што треба да го спроведуваат законот и потоа со волја да се спроведува. Затоа што не еднаш се случило да имаме добро законско решение, имплементацијата да оди тешко или големи делови воопшто да не се имплементираат. Зошто е значаен и зошто предизвикува интерес? Затоа што во него де факто се случуваат значајни промени во однос на стариот закон, кои изискуваат малку повеќе ангажман, малку повеќе посветеност и малку повеќе групна и заедничка работа, би рекла. Тоа е закон кој бара меритократија, закон кој бара интернационализација, мрежување, комуникација, научна работа, бидејќи нашите универзитети така и се поставени и кога ги бираме луѓето во звања, велиме наставно научно звање. Кај нас науката е одделена во институтите, но на факултетите и универзитетите образовната и научната дејност се споени, а овој закон покрај тоа што бара образовна дејност, бара и научна дејност. Мене, министерке, ме фасцинира вашата ангажираност да се објасните со сите, да се појавите секаде. Бевте низ Македонија, со сите разговаравте, често бевте мета на критики во еден, можеби, лош период во вашиот приватен живот, зашто ви изразувам сочувство, но некако издржавте да бидете секогаш достапни, иако можеби приватно не ви беше до тоа. Прашањето ми е пред да почнеме со самиот закон за високо образование. Си рековте ли во еден момент што ми требаше ова, затоа што законот за високо образование како да чепнавте во некое осило во кое што никој не кеше пред вас да се занимава. Знаете, вие доаѓате до таа фела, луѓето беа во некоја лер позиција со постојниот закон и сега сите вие промени што сакате да ги направите беа дочекани на нож. Точно е, но не, во ниеден момент не реков што ми требаше ова, затоа што ова е неопходно да се направи за нашите млади луѓе, за нашата држава, за нашето цело општество, за сите граѓани на оваа земја. Јас сум длабоко убедена во тоа. И затоа што тој е обврска на министер и тоа е работа на министер, генерално тоа е работа на владата. Да направи нешто што ќе биде јавно добро и општо добро за сите во државата.
за да имаме напредна држава, за да имаме држава која ќе се развива. Би сакала да речам забрзано, но нека и не е многу забрзано, нека е со некој нормален ритам, ние мора да направиме промени во повеќе сектори, но јас искрено верувам дека образованието е еден од најбитните, затоа што образованието го создава човечкиот капитал на државата, затоа што образованието ги создава стручњаците кои треба да придонесат и во стопанството, и во администрацијата за добробит на целото општество. И во право сте, не е лесно, меѓутоа тоа е... Затоа не сакал никој пред тоа да се бави со тоа, савеме реално. Не би можела да кажам, јас само своето искуство можам да го споделам и велам, да, треба да се соочите со различни мислења, со различни ставови, некогаш се аргументирани, некогаш се неаргументирани, тогаш е потешко да се објасните целта која сте сакале да ја постигнете, начелата кои го носат законот, но е неопходно и мора да се сработи. А веќе спомнавте, моја предност е што јас добро го познавам високото образование, затоа што со години сум во него и полесно е да ги пофати човек и во дискусиите, финесите кои им пречат на луѓето или предлозите кои ги дават, затоа што ја познавате проблематиката. Така да не се жалам, требаше да се направи тоа, да биде транспарентен процесот. И јас не сум незадоволна. Навистина имаше првобитно силна одбивност, но сега како поминува времето, мислам дека луѓето се повеќе и повеќе го прифаќаат законот и од почетокот кога отпорот беше анблок, без да се увидат убаво законските решенија, сега веќе тоа е сведено на минимум. Сега имаме конкретни предлози на конкретни членови за подобрување на текстот, што е, според мене, веќе навистина и прогресивно, и продуктивно, и што така и треба да биде. Добро, велите ги познавате луѓето од фелата, но изненадени ли сте од дел од нивните реакции? Знаете зошто? Затоа што велам жешка тема повеќе од месец и половина законот за високо образование, насам меѓувреме се случија многу други нешта, од Иран, од проблемите со цените на нафтата, но се уште ова е она е тема. Имам чувство дека првите 15-20 дена кога се објаснувавте, толку што беше зоврена атмосфера и толку што имаше викање, луѓето, обичните луѓе, родителите, студентите воопшто не знаат за какви, не знае на почетокот за што станува збор во овој закон. Изненадени ли сте од некои реакции? И многу важно, како второ прашање, дали сте подготвени дел од тие, да речам, конструктивни критики да ги примените во закон? Да. Сум изненадена од некои реакции, не само јас, дел од моите колеги со кои комуницирам. Јас сега сум во Министерството, меѓутоа комуникациите со универзитетските професори ги одржувам и тие се изненадени. Ке се обидам да го објаснам ова без намера никого да навредам. Вие на самиот почеток кажавте дека никако монотонија завладеала во академската заедница и мислам дека сте сосема во право. Овој закон бара ангажман, овој закон бара труд. И ако вие со години се чувствувате лежерно, немате обврска да вложите посебен напор, тогаш се што ќе се побара дополнително представува голема тешкотија. Но јас кажав порано и ќе кажам и сега. Оваа влада на вистина направи прилично многу и за високото образование и за науката и секогаш ги спомнувам пред колегите отворено платите. Колегите во академската заедница во овој момент на вистина не можат да се пожелат за платите и ако државата им овозможи достоинствен живот, тие треба достоинствено да работат и да ја вратат на државата. Не ја враќаат на државата, му враќаат на народот. Значи, тоа сметам дека беше еден така сериозен проблем. Барањата на законот, стандардите кои ги поставува законот, критериумите кои ги поставува законот, им се видоа недостижни, што не е точно. Јас тврдам дека се достижни и кога веќе дојде
таа дискусија на дневен ред, а генерално таа и почна да се заострува, многу млади луѓе почнаа да праќаат пораки и мејлови дека министерке достижно е, јас еве имам 5 труда, јас имам 15, јас имам 40 труда. Значи луѓето кои си ја работеле работата веќе почнуваат да се јавуваат и да даваат подршка. Во однос на конструктивните предлози, секако дека веќе знаете, не се навикнати луѓето многу да забелешките бидат прифатени, не во овој ресор, во било кое министерство, затоа е можеби добро да кажеме дека ако е нешто добро, навистина треба да се прифати. Во интерес на сите. Ние прифативме дел, се уште во министерството се разгледуваат писмено доставените забелешки, и кога ќе се сработи одредена група, мене ме информираат, јас знам и да седнам сама да работам и да откуцам нешто на компјутерот, за мене тоа не е проблем. Огромен дел од тие забелешки за кои што сметавме дека се во ред, ние веќе ги внесовме во законот. Еве, за пример, барањата на студентите бара само редовните студенти да бидат да учествуваат во нивните собранија, тоа го ставивме. Бара сами да си бираат правобранител, тоа го ставивме. Тоа е практично реално. Дефинитивно тоа е нивно тело и они со полно право, најдемократски имаат право да си формираат тела, да си направат статути, да функционираат така како што мислат, особено затоа што возрастни се, не се малолетни. Внесовме една новина која ја нема во законот на ЕНЕР, а тоа е Универзитет за применети науки, составен од еден факултет и 2 стручни школи или 3 стручни школи, нешто што би направило брза продукција на компетенции за пазарот на трудот. Приватните универзитети има забелешка на висината на гаранцијата, од 100% ја симнавме на 70%. Намаливме, еве и она што имаше од јавните универзитети, дека е превисок бројот на 2 труда при одбрана на магистериум, намаливме на 1, дека 3 труда се многу за одбрана на докторат, намаливме 1. Добро, доста забелешки сте прифатили. Не многу, еве ќе ви кажам уште неколку, можеби ќе ги интересира колегите ако слушаат. За докторски студии критериумите сметаат дека се високи и тука нешто намаливме, значи најконструктивно го работиме законот, така да до крај мислам дека ќе се внесат веројатно уште 5-6 забелешки. Она што ми остави впечаток, Александар, е што нешто чудно се случи. Ние не добивме систематизирани од универзитетите забелешки на одредени членови. Па се случи од ист универзитет еден факултет да бара, например, зголемување на критериумите, а друг факултет да бара намалување на критериумите. Па од тука ние моравме сами да носиме одлука и сега како сме направили, имаме право, од закон е документ кој го носи власта, владеачката партија. Тоа го направивме, но нешто што многу ќе ги радува, еве сега ексклузивно вам ќе ви го соопштам. Обштествените науки бараа за нив да не важи базата Web of Science, туку само Scopus, и тоа го направивме. Јас мислам дека не треба да има апсолутно ниеден незадоволен после тоа кога ние деновиве ќе го поставиме уште еднаш на ЕНЕР и ќе го пуштиме во владина процедура. Па добро, овие прифаќања на забелешки во суштина покажуваат честната намера во носење на овој нов закон за високо образование. Ај нешто дел по дел сега, иако се е интересно од овој закон. Меѓутоа ќе почнам со еднаш избрани редовни професори во иднина по усвојување на законот ќе имаат реизбор по 7 години, некако комодитетот се нарушува на професорите. Гледам дека добар дел од нив, не сите, реално има забелешки на ова. Кажете ми дали тоа беше една од најжешките промени во законот? Таа промена, но и критериумите за избор. Односно, ние малку ги зајакнавме, не малку повеќе ги зајакнавме во однос на претходниот закон, но не ги направивме недостижни, нереални и така натаму.
реизборот на редовните професори е една од темите и бројот на трудови кои треба да се објават во списанија со импакт фактор е втората И тоа жешка на фама многу, тема. Тоа беше најголемиот проблем и целиот фокус беше на критериумите за избор. Од асистент во доцент, од доцент во вонреден и од вонреден во редовен професор. Тука не попуштивте. Не, тука не. Да. Добро, ако гледаме сега реално можеби тоа да би штети вам, нели, нема да бидете цел живот министер, меѓутоа ние сите знаеме дека имаме реален проблем во високото образование. Гледаме дека ни излегуваат, не мора да ја гледаме Шангајската листа. Гледаме околу нас дека ни излегуваат студенти од приватни, па и од дел државни факултети без знаење. Гледаме дека мора да ги менуваме работите и во таа насока претпоставувам дека се сите овие промени кои што ги засегнуваат и наставните кадри, односно професорите. Интересна работа е Агенцијата за квалитетно образование. Јас имам чувство дека пред вие да се зафатите со носење нов закон за високо образование, обичните луѓе можеби не ни знаеле дека постои Агенција за квалитетно образование. Предпоставувам дека е така. Знаете, ова се закони кои ја опфаќаат, кои ја интересираат академската заедница. Таа не е мала, бидејќи студентите влагаат во академската заедница, нешто над 5000 нели академски кадар и студентите, но студентите кога студираат и не се интересираат многу за законите. Па така да, сметам дека огромен број од населението не знаело дека постои Агенција за квалитет во високото образование, која е од исклучително значење за мониторинг. Луѓето велат за контрола, еве нека може нека така, биде контрола, да, но де факто тоа е за мониторинг на она што се случува на универзитетите, на образовниот процес, на условите кои се потребни за децата да ги стекнат, компетенциите, знаењата, вештините, влезот во научната мисла, развивањето на научната мисла, идеја и капитал, развивањето на критичкото мислење, предприемништво, нели приватен бизнис и така натаму, се тоа треба да го даде високото образование, а оваа агенција треба да помогне тоа да е квалитетно спроведено и направено. И конечно претпоставувам дека ќе се даде и малку поголем буст за да може да работи и да оценува. И сега уште еден интересен момент, многу интересен момент има, најде парите се секојаш проблем, ние како сиромашна земја, важно ни е секој денар каде оди. Сега со новиот закон се утврдува и нов начин на финансирање на високо образовните установи, некоја развојна компонента се бара, односно компонента, да речам, за успешност, повеќе пари за универзитети кога што разбрав што ќе се потрудат да исполнат одредени повисоки критериуми, нема да биде како до сега, што велат народот, на ѓутуре дадени пари. И тука имаше реакција. Баш така. Затоа што до сега буџетите на универзитетите се формирани по нивно барање во согласност со можностите на државниот буџет, што и не е соодветен начин на финансирање за да стимулираме подобар квалитет. Во овој закон на сугестија на професори од Универзитетот Кирил и Методи, која навистина е пожелна, потребна и добра сугестија, ние воведовме развојна компонента и исклучителна компонента, развојна, што значи дека, да го објасниме тоа едноставно, универзитетот кој ќе покаже по-добра работа, по-ефективна работа, следната година во буџетот може да добие 20% повеќе средства, а ако исполни над 75 или 75% од она што го предвидел, може да добие дополнително 15% средства за исклучителна успешност. За разлика од оние кои нема тоа да го сработат, ќе си добијат помал буџет, што сметаме дека е фер и честно и што сите се согласивме. Ќе беше подобро да можевме ова да го гарантираме
во однос на цифри, но не можеме, бидејќи сами откажате еве што се случува, нели, Иран и други незгоди би ги нарекла во светот, иако тоа се трагедии, не можеме, но јас се надевам дека кога еднаш ќе го воспоставиме овој систем, во иднина ќе можеме и да планираме. Кога зборувам за цифри 5% од бруто домашниот производ, 1% од бруто домашниот производ, така, но со тек на време сметам дека и до таму ќе стигнем. Да бидеме појасни за пошироката публика колку ќе сработат оваа година, толку ќе добијат наредна. Така е. За да биде појасно, да не биде некој работи, некој не работи, па нели со тие финанси да се управува нели честно и одговорно. Така во новиот закон предвидено и предност при вработување на државните универзитети како наставно научен кадар, се предлага студентите да имаат кои што во суштина имаат стипендија од државата и кои што студираат на најдобрите 100 универзитети или студираат овде, а се добитници на онаа награда инженерски прстен, се прогласени за најдобри студенти на универзитетот да имаат предност. Јас тука не гледам, ама баш ништо спорно. Ниту јас, и тука нема да направиме промени, се согласивме, овие деца кои се најдобри, кои покажале најдобар успех, да почнем од првата категорија, кои успеале да се запишат на некои од првите 100 универзитети, оние кои завршиле факултет со 10.00, оние кои, и не мора да биде 10.0, нека и пониско, кои се меѓу првите на факултетот или универзитетот, навистина треба да имаат предност секаде при вработување, секаде. Се знаете како ќе ви речат во држава каде што имаме распределба на работни места партиски, колку ова ќе може да профункционира. Затоа е ставено во закон. За да се заштити од се друго. За да ги заштитиме тие најдобрите, да можат утре да речат врз основа на што ме одбивте. Затоа што ние си патиме меѓу другото и од моето дете, нашето дете и така натаму. Лично мислам, мој впечаток е, не ме фаќате за збор, дека ова со партиските вработувања во високото образование е драстично намалено или прекинато, барем од моето искуство, но ова нешто е дополнително што ќе помогне во протежирање на најдобрите, но законско. Не мое, твое, туку оние што навистина заслужиле. И тоа е добро за сите и за целата држава. За целата држава. Тоа е единствен начин да се спасува државата и да се води кон просперитет. Сега, посебен проблем во високото образование се приватните факултети. На големо се зборуваше изминативе години, па и деценија, дали требаше да се отвораат факултети, нели, диспезирани студии во други градови. Приватните факултети се сомневаме колку навистина нудат образование, како што треба еден факултет да даде на секој еден студент или колега. Меѓу другото, забелешките се дека ќе одам на приватен факултет за полесно, побрзо, поуспешно да додам до диплома, и мислам дека тоа не е само болка во Македонија, гледаме дека и во регионот тие приватни факултети се спорни. Кој е вашиот став во однос на приказната државни и приватни факултети? Срамно е што мора да признаеме дека да се случи тоа. Во моментов имаме неколку процедури кои се тешки, проблематични и од законски аспект, и од процедурите кои треба да се завршат во одредени рокови, барањата на крај на суд завршуваме со определени предмети, но мислам дека јавноста ќе биде изненадена од она што ќе го утврдиме на некои од приватните, не на сите, на некои од приватните универзитети што се случувало. И сега веќе не е се тоа само приказни, сега веќе имаме и реални увиди во тоа што се случувало. Жално е што се доведовме како држава во ситуација дипломата да биде дел од пазар. Пазар, мислам на обичен пазар, нели, каде што се продаваат продукти. Жално е што и нашите млади, но и тие кои се инволвирани во тој процес, заборавија дека знаењето е нешто што е исклучително значење, и при тоа, кога го заборавивме тоа, ние всушност сите заедно придонесовме државата да не се најде во оваа ситуација во која што е сега. Да.
за жал. Од тука јас се надевам дека и со самите дискусии за овие три закони и со моето поголемо присуство на медиумите, де факто се обидуваме да направиме промоција на знаењето и да подкренеме свеста барем на студентите, отиако академците тоа го прават, тоа е криминал. Студентите се заведени и навлечени во криминалот, но академците тоа не смеат да го прават, академската заедница, и јас се надевам дека на овој начин... Сезира, може ли да ве прекинам? Бидејќи ова е утринска програма и малце се обидувам да поедноставно. Да, поедноставно. Да. Вие велите дека и во право сте дека академиците се вклучени во криминал, но ние имаме систем. Знаете, родителите му велат на детето кое што треба да биде академски граѓанин да оди напред. Значи, ние дојдоме во ситуација во која што целото општество размислува како на полесен начин да се дојде до таа диплома. Да, криви се вашите колеги од приватните факултети, но нашиот цел систем е треба мајндсетот треба да го менува. Криви се и студентите кои се сложуваат на тоа, и веројатно се најкриви родителите кои го дозволуваат тоа и ги вложуваат своите средства за тоа. Тоа не треба закон, тоа треба малце и домашна култура. Треба свест. Јас се надевам дека со ова ние ја подкрепаме и свеста и покажуваме колку е тоа значајно, но бидејќи сами кажуваме дека сме се довеле во таа ситуација, свеста не се менува за 2 дена, но тие универзитети кои прават криминал може да бидат затворени и ќе бидат затворени. Добро, тука ќе ви треба соработки со другите министерства. Ќе ми треба секако. Да. Добро, иако рака на срце има и приватни факултети, не зборуваме за сите. Така е, не за сите, не. Но мислам дека се грото. Закон за научно-истражувачка дејност предвидува типови на научни установи, доделување на средства за научно-истражувачки проекти, финансирање на научни институти и центри за извонредност, јасно дефинирање на постапки за избор во научни звања на истражувачите и слично. Уште еден би рекол важен, битен дел. Исклучително значаен, аналоген на Законот за високо образование во голем дел. Во науката, веројатно заради самата состојба на државата, многу години е многу малку вложувано. Таа е маргинализирана, еве да не дискутираме од кои причини, но тоа е лошо решение. Науката е таа која создава иновации, која дава идеи и која создава производи за подобар живот во државата. Нема успешна приватна компанија во која не се користи наука. Не постои такво нешто. Од наједноставното производство до најкомплицираното, не знам, вештачка интелигенција, се е тоа производ на науката. Ние како систем ја имаме поставено и во минатото науката и вложуваме во наука, во стипендии, во плаќање на научно-истражувачки трудови, во еднократни награди за објавени трудови во списанија со импакт фактор. Она што е новина, тука во овој закон за прв пат ставивме и финансирање на групи на студенти, сојузи на студенти, невладини организации организирани од студенти кои се бават со иновации и наука, исто така финансирање и за нив. Критериумите за избор во научните звања се аналогни на оние во високото образование, тие не смеат да бидат пониски, може да бидат повисоки, и тоа и го напишавме во законот и за високо и за научно-истражувачка, дека ако институцијата одлучи, може да ги зголеми критериумите, овие во законот се минимум. Така да сега носиме 3 закони одеднаш. Добро, рековте не знаете од кои причини не било до сега тоа финансирано. Јас би ве потсетил, веројатно допрело и до ваши уши, дека порано Министерство за образование или давањето ресора на некој министер беше дај му го на коалициониот партнер, не е така важно, а образованието е многу важно и ова министерство и како е важно, може би од една е од тие причини зашто тоа така. Сосема накусно не ве разбраа, мислам, доволно на презентирање на законот околу вонредните студии. Тоа беше апсолутно... Кратко само, да. Не ме разбра. Мислам дека тоа беше злонамерно направено, но го расчистивме многу брзо. И до сега
и до сега не се студира вонредно ниту на медицина, ниту на фармација, ниту на ветерина, ниту на архитектура, ниту на градежен факултет и нема да има ни натаму вонредно студирање. Она што беше... Но тоа не значи дека се укинуваат водените студии за се друго, затоа што така некој се обидува во јавноста да го представи. Не, си остануваат вонредните студии на секоја единица или универзитет кој сака да си ги организира. Во сите други области тие си остануваат и децата ќе можат и луѓето повозрастните вонредно да студираат. Она што беше значајно, а успеавме убаво, благодарение на разбраноста на дел од приватните универзитети да го изменаџираме, овој закон забранува студирање на правни науки на приватните универзитети, на медицина на приватните универзитети, забранува студирање на безбедност и одбрана на приватните универзитети во прилог на подобрување на целото општество. Не мора да значи дека тоа ќе остане за секогаш така. Во одреден момент, кога ние ќе го посакаме, кога ќе го добиеме по законовиот квалитет, законот може да се смени, нели? Но во еден извесен период тоа ќе се случува само на јавните универзитети. Добро, тоа е најслабата карика во општеството. И тоа е голема придобивка, така е. мислечи. Добро, тука нема попуштање. Не, јас се обидов тука не. Да, комплексен е законот, има многу нешта, јас се обидов она што најмногу беше комуницирано во јавноста, бидејќи имаш некои 4 минути. Каков е планот сега? Кажавте вие во текот на емисијава дека прифативте многу од забелешките, што значи ќе имаме нов текст на законот. Какви се вашите очекувања, кога ќе биде во која фаза ќе биде донесен? Кога можеме да го очекуваме да биде изгласен од пратениците? Значи нас на министерството му требаат уште неколку денови да помине се убаво, да не направиме пропуст, да не направиме грешка. Веројатно и ќе направиме некоја, но јас пак ќе кажам, не е тоа уклесано во камен, може и да се промени во иднина. Има многу работа. Уште ни треба, да речеме, една недела за да го довршиме, потоа јас кажав ќе го ставиме уште неколку дена на ЕНЕР, иако немаме обврска, но ќе го поставиме за да можат да ги видат промените и веднаш после тоа го даваме во владена процедура, го поднесуваме. За да помине на влада, прво треба да го види еден оддел кој се вика за законодавство, кој уште еднаш треба да провери дали се усогласени членовите, дали е добро напишан ставот и така натаму. Дали е со европски, претпоставувам, согласно нашата интеграција. Така, и потоа оди на влада, каде што министерот го образложува на влада, кога е закажан на влада. Допрво ли ќе го образложувате, после се таква е процедурата. Јас се надевам дека нема да има забелешки на влада, но ако има и тоа ќе го решиме. Кога тоа ќе биде готово, се праќа во собрание за собраниска седница, председателот на собранието. Кога ќе закаже, Добро, очекувате пред академската година да се донесе? Дефинитивно да. Што очекувам? Очекувам брзо да помине на собраниските комисии, очекувам уште една јавна расправа во собрание и се надевам дека после тоа многу брзо ќе биде донесен, што значи дека во рок од неколку месеци би требало. Јас очекувам дека со новиот закон ќе имаме професори кои што нема да се плашат да го бранат сопственото знаење во нови трудови. Очекувам родители и студенти кои што ќе сакаат знаење, а не брза диплома и очекувам самиот закон нема одма да има, нели, резултати. Треба малку време, да. Апсолутно, но очекувам многу подобри генерации и ако нешто очекувам за многу други закони во оваа држава, вака отворено да се зборува, да се расправа, да се има критики, да се биде отворен за критики, бидејќи законите се носат за доброто на сите граѓани. Ви благодарам што и ова утро бевте со граѓаните. Ви благодарам и јас вам. Почитувани гледачи, останете со нас, се враќаме со утринската програма веднаш по рекламите.